Почитувани гледачи, вие сте на програмата на КТВ Телевизија. Гледате вести. Министерот за здравство, доктор Венко Филипче, денеска во изјава за медиумите, информираше за епидемиолошката состојба во државата, хоспитализациите и процесот на вакцинација. Според бројот на новодиагностицирани, епидемиолошката крива има пат, што е показател дека мерките ги даваат потребните резултати. Денеска имаме повторен тренд на намалување, во рамките на тренда на намалување на новодиагностицирани случаи, бројка на новодиагностицирани негде околу 1000, што потврдува дека епидемиолошката крива е во континуиран пат. И тоа е еден добар податок, тоа значи дека мерките во рамките на предвидувањето ги даваат своите резултати. Притисокот во болниците, со оглед на тоа што се уште има голема бројка на диагностицирани пациенти кои согласно текот на клиничката слика сега нешто покасно во споредба со она што беше карактеристика лани се имаат потреба да се јават во болница. Притисокот е се уште голем, нешто послаб во текот на вчерашниот ден во однос на претходниот кога имавме голем наплив на пациенти, меѓутоа тоа добро се менаџира во сите јавно здравствени установи согласно распоредите, согласно прераспределувате на пациенти, има слободни болнички кревети и во Скопје и другите градови. Во Скопје на интерните клиники, понатаму во центарот, ковид центарот во Завод за рехабилитација Козле. Во таа смисла се прави прераспределува и на пациенти од другите градови, ако треба, сега во овој момент се навистина преоптеретени болниците во Куманово и во Битола. Меѓутоа тоа на дневно ниво го менаџираме. Добро се одвива вакцинацијата. Заклучно со вчерашниот ден близу 30.000 граѓани се вакцинирани. Во оној дел кој што значи вакцинација по пунктовите, некаде околу 12.000, од вкупно 22.000 распределени дози на вакцината AstraZeneca. Понатаму тука во салата Борис Трајковски денеска завршува вакцинирањето на вработените во критичната инфраструктура, со што го заокружуваме тој процес и од утре почнува вакцинацијата на постарите граѓани, како на дополнување на овој систем кој што веќе се спроведува во пунктовите. Тоа значи дека вакцинирањето во сите пунктови ширум државата и тука во Скопје продолжува по оној терк закажување како што трае. Фреквенцијата на спроведување е нешто зголемена изминатите денови, и од оние 700 до 800 на ден, сега се тоа вакцинирани на ден околу 1000 до 1500 и согласно пријавените термини, тоа се спроведува во сите градови. Од утре ќе започне вакцинирањето и на помладите од 75 годишни граѓани кои што се пријавени во системот на сајтот вакцинација МК или преку матичните лекари, и тие ќе добијат термини. Најпрво во Скопје, заради тоа што тука најголем притисокот, тоа значи дека сите 74 и 73 годишни граѓани кои се пријавиле во следниот период ќе бидат вакцинирани. Во овој момент од вакцината Спутник 5, веројатно на крајот на денешниот ден ќе останат околу 2.500 вакцини, кажувам приближни бројки, на кои што ќе надополниме 2000 вакцини од AstraZeneca, оде остаток од вкупно 24, заради тоа што близу 22 се распределени, и 1000 кинески вакцини кои што пристигнаа како донација, и тоа е отприлика вкупната бројка на до вчера пријавените граѓани во Скопје на 73 и 74 годишна возраст. Како ќе доаѓаат вакцините, така овие системи ќе се надополнуваат. И сега дозволите само да кажам што е тоа што е најавено согласно информациите кои што ги имаме до сега. Од компанијата Pfizer преку нашиот директен договор на 19 и 26 април по 10.000 дози. Понатаму се уште очекуваме потврда, имав ја средба со кинескиот амбасадор, презема обврска да ете направи што може. Вчера имаше некое поместување, добивме информации дека тој административен дел таму во Кина се забрзал. Исто така очувувам информација и од руската амбасада за дополнителни количини на
вакцината Спутник. Повторно би требало 76.000 дози на AstraZeneca да стигнат до крајот на месецот, зашто утро разговара со представничката на Светската здравствена организација. И она што значеше помош преку трилатералните договори од Европската Унија, кои што ги најавија за месец април, очигледно дека ќе се поместат и според последните најави од утрово е дека ќе пристигнат во првата недела на мај. Така да, тоа се засега информациите како вакцините ќе пристигнуваат, од кој што најголема количина најнаш очекуваме да стигне од Кина, 200.000 вакцини ќе бидат распределени по овој систем на вакцинација кој што веќе се спроведува ширум државата. И само уште една информација, ќе работиме во овој период кој што е пред нас, очекувајќи и кинеските вакцини, кои што ќе направат најголема промена у динамиката на спроведување на вакцинација. И места за масовна вакцинација во уште неколку градови, по примерот на салата Борис Трајковски, а тоа ќе бидат градовите Куманово, Штип, Кавадарци, Битола, Охрид и Тетова, покривајќи соодветни региони околу овие здравствени домови кои што може овој процес да го изменаджираат со кадар. Денеска се одржа работен состанок во ХЕЦ Тиквеш. Квотата на акумулација Тиквешко езеро е на ниво 242,52 и струја не се произведува. Ке има доволно вода за наводнување е заклучокот од денешниот состанок. На иницијатива на АДСМ денеска се одржа меѓуинституционален состанок во хидроелектраната Тиквеш во Кавадарци по неколку прашања поврзани со водостојот на акумулацијата Тиквеш, производството на електрична енергија, наводнувањето на Тиквешко поле во периодот кој следува, како и другите дејности кои зависат од водата во акумулацијата. На состанокот присуствува министерот за земјоделство, тројца пратеници од Тиквешијата, градоначалници, концесионери од други дејности. АДСМ веќе известно време не произведува електрична енергија од Тиквеш со цел да се наполни акумулацијата до кота 245 метри надморска височина, која што е потребна за непречено наводнување. Денеска нивото на езерото беше 242,52 метри надморска височина, што значи вода има и ке има, е заклучокот на состанокот. Со цел да се обезбеди пооптимална состојба на акумулацијата и задоволување на потребите на сите субјекти, чии дејности се подпираат на зафаќање вода од истата или на друг начин се поврзани со Тиквешкото езеро, од денешниот состанок се утврдени заклучоци кои е потребно понатаму да се реализираат. На иницијатива на акционерското друштво ЕСМ, денеска во хидроелектраната Тиквеш одржавме работен состанок на тема хидроакумулација, водостојот на езерото и сите мерки кои што треба се преземат во наредниот период. На овој работен состанок присуствува и министерот за земјоделие, градоначалниците од Тиквешијата, пратеници, директорот на АД Водостопанство, концесионери и други лица кои што се заинтересирани страни. Веќе известно време, акционерското друштво ЕСМ не произведува електрична енергија од хидроелектраната Тиквеш со цел да се стабилизира нивото на водата во акумулацијата и да се достигне котата од 245 метра, што ќе значи стабилно наводнување од ова езеро на Тиквешкото поле. На овај работен состанок, од сите страни се изнесоја предлог заклучоци и мерки кои што треба да се превземат во наредниот период, со цел да се обезбеди пооптимална акумулација на Тиквешкото езеро, а со тоа задоволување на сите страни кои што имаат потреба од водата во Тиквешкото езеро. На овај работен состанок се донесо и предлог за клучоци кои што ќе имаат имплементација во наредниот период и се надеваме дека ќе имаме задоволни страни, тоа значи дека ќе имаме и стабилно производство на енергија, стабилно водоснабдување, но исто така и задоволување на потребите на концесионерите на Тиквешкото езеро. Општина Кавадарци приме донација од НЛБ банка за 4 основни училишта: Димката Ангелов Габер од Кавадарци и село Ваташа, Гоце Делчев и Тошо Велко Пипето, како поддршка за реализација на наставата со далечинско учење. Од страна на НЛБ банка беа донирани 16 приносни компјутери со лиценциран оперативен систем Windows. Компјутерите ќе им бидат доделени на учениците кои немаат можност за следење на настава од далечина.
Портпаролите на владата денеска на пресконференција информираа за донесените одлуки на последната владина седница. На предлог на Министерството за образование и наука, вчера владата го утврди текстот на предлог Законот за изменување и дополнување на Законот за наставниците и стручните соработници во основните и средните училишта. Со ова се создава правна и економска сигурност на наставниците и стручните соработници преку засновање на работниот однос на неопределено време. Предходно наставниците и стручните соработници беа неколку пати вработувани на јавни огласи на определено време пред да ги исполнат условите за трансформација на работниот однос. Преку оваа измена се подобруваат можностите за професионален и кариерен развој и се воведуваат нови можности за стручните соработници. Со предложените измени ќе им биде трансформиран работниот однос од определено на неопределено време на околу 3000 наставници во основните и во средните училишта. На вчерашната седница е утврдена и содржината на предлог Законот за учебници и други наставни и дидактички материјали во основното и во средното образование, од кој се очекува да се подобри квалитетот на учебниците во основното и во средното. Се обезбедува транспарентност на постапките за набавка на учебници, се поставуваат механизми за контрола на содржината за да се спречи влез на дискриминирачки содржини. Се обезбедува дигитализација и пристапот на учебници за лицата со оштетен вид. Од прво до трето одделение учениците ќе користат учебници во печатена форма, а од четврто до девето одделение во основното образование, како и учениците во сите години на средното образование, користат учебници во дигитална форма и наставен и дидактички материјал во електронска форма. Владата на вчерашната седница ја донесе и одлуката за начинот на користење на средства за репрезентација во министерствата и во другите органи на државната управа. Со неа за прв пат се ограничуваат трошоците за услуги во угостителски објекти во државата при одржување работни состаноци. Точно е определен износот што може да се користи по лице присутно на состанокот, а ограничувањето на износот е во зависност од функцијата на лицето кое што го организира овој состанок. Во одлуката е предвидено дека во случај на непочитување на одредбите на оваа одлука, против раководителите опфатени со неа може да се применуваат една од утврдените мерки во членот 23 од Кодексот за етичко однесување за членовите на владата и носителите на јавни функции именувани од страна на владата. На вчерашната седница беше усвоена информацијата од Министерството за животна средина за подготвено решение за одобрување на планот за ремедијација на локацијата на ОХИС со планот за конечна деконтаминација на линданот во кругот на фабриката. Владата на Република Северна Македонија ја утврди измените дополнувањата на Законот за здравствена заштита со кој се уредува начинот на вршење на здравствена дејност од страна на приватните здравствени установи при постоење на кризна состојба, епидемија или пандемија. Истовремено и се овозможува законско властување да определува највисоки цени во приватните болници во висина од референтните цени утврдени од страна на Фондот за здравствено осигурување на Република Северна Македонија. Исто така, сакам да подвлечам дека со предложените законски измени е предвидено и користење на ресурсите на приватните болници, доколку условите го наложува тоа согласно со состојбата предизвикана од пандемијата COVID-19. Исто така, на вчерашната седница, почитувани, владата ја утврди предлог одлуката за одобрување на продолжување на рокот за постоење на кризна состојба на територијата на Република Северна Македонија. Со ова предлог одлука се предлага на собранието на Република Северна Македонија да одобри продолжување на рокот за постоење на кризна состојба до 31 декември 2021 година. Дополнително, сакаме да ви информираме дека владата на Република Северна Македонија на вчерашната седница ја донесе одлука за одобрување на околу 3 милиони евра од буџетот на Република Северна Македонија за 2021 година од програмите за ковид мерките за спортските федерации на кои му издаден ваучер согласно Законот за спорт, со што се создават услови за непречено спроведување на нивните активности и во овие вонредни услови заради пандемијата COVID-19. Средствата наменети за поддршка на спортските федерации се дел од мерките на владата за постојана поддршка на спортот и спортските работници кои во минатото, а и во иднина беа и ќе бидат
наши амбасадори. Од инспекцискиот совет на денешната пресконференција информира за извршените контроли и изречените мерки. По една недела од воведувањето на новите рестриктивни мерки за заштита на здравјето на граѓаните и запирање на ширењето на коронавирусот, инспекциските служби во изминатите денови спроведаа вкупно 6038 надзори и контроли. Или поединечно, ситуацијата по инспекторати е следна. Државниот здравствен и санитарен инспекторат во текот на минатата недела изврши 90 надзори, врз основа на кои изрече 15 решенија. Дополнително, овој инспекторат покрај вршењето на надзор издава и решенија за самоизолација на лица заболени од коронавирусот, но и лица кои што биле во контакт со заболено лица. Па така, во текот на минатата недела од страна на здравствените инспектори беа издадено вкупно 11.962 решенија за домашна изолација на заболени лица и лица кои што биле во контакт со заболено лица, или за 2.000 решенија помалку споредено со предходната недела. Во истиот период, инспекторите од Државниот пазарен инспекторат извршија 4.591 контрола и 623 надзори, поврзани со почитувањето на протоколите за работа на угостителските објекти, Законот за заштита на населениот од заразни болести, но и со останатите закони по кои што овој инспекторат постапува. При спроведените надзори изречени се вкупно 25 прекршочни пријави, 107 решенија за констатирани неправилности, како и 67 прекршочни платни налози. Од вкупниот број на изречени решенија, 3 се донесени поради непочитување на Законот за заштита на населениот од заразни болести и протоколите, односно поради непочитување на новите мерки за забрана за прием на гости, и тоа во 3 случаи за 3 угостителски објекти, по еден во Струга, Гостивар и Битола. Сите 3 угостителски објекти се затворени на лице место и им се изречени прекршочни платни налози. Во однос на контролите од страна на Државниот пазарен инспекторат, ќе посочам еден сумарен податок. Односно, од 1. март па до сега, вклучително со овие последни податоци за кои што денес ке информираме, од страна на пазарните инспектори затворени се вкупно 36 угостителски објекти поради прекршување на здравствените протоколи и закони, односно поради организирање на прослави, свадби, настани, непочитување на ограничувањето на број на гости, на маса, групирање и слично. И во сите овие, при сите овие затварања доставени се и прекршочни платни налози во зависност од големината на субјектот. Во текот на минатата недела, инспекторатот за транспорт пак изврши 52 надзори, при што изречени се 14 прекршочни пријави и 3 решенија. Во однос на Законот за заштита на населението од заразни болести и протоколите за превоз на патници, инспекторите од овој инспекторат констатира во 3 случаи неправилности кога станува збор за меѓународен превоз на патници, и тоа на граничниот премин Табановце, за што поднесени се и 3 прекршочни пријави. Инспекторатот за труд пак во изминатите 7 дена изврши, речиси, 400 надзори, односно конкретно 397 надзори врз различни правни субјекти на територијата на целата држава, секако со фокус на почитување на протоколот за превентивни мерки за сите работни места. При овие надзори од страна на трудовите инспектори изречени се 22 решенија, од кои 19 се донесени поради непочитување на протоколот за превентивни мерки за сите работни места, а дополнително од страна на трудовите инспектори изречени се и 2 прекршочни платни налози за вработени лица кои што биле затечени без заштитна маска на работното место. Агенцијата за лекови и медицински помагала пак во текот на минатата недела спроведе 13 надзори во различни аптеки и притоа не се констатирани никакви неправилности. Додека агенцијата за храна и ветеринарство изврши 229 надзори согласно Законот за заштита на населениот од заразни болести и по Законот за безбедност за храна, при што се издадени 9 решенија и 14 едукации по различни основи.
И за крај останува Државниот инспекторат за животна средина, кој во текот на минатата недела изврши 43 надзори, при што за утврдените неправилности од страна на инспекторите беа донесени 7 решенија. Со 2 решенија од овие 7 се наредува на правни лица да извршат мерење на емисии во воздухот и водата. 4 решенија се однесуваат на јавни комунални предпријатија кои се задолжени да применат минимално технички услови за депониите на кои што го одлагаат отпадот. И со едно решение издадена е забрана за производство на електрична енергија додека не се постигне соодветната кота на езерото. Почитувани, инспекцијските служби во следниот период продолжуваат со интензивни контроли и надзори на терен и со санкционирање на сите оние кои ги прекршуваат здравствените протоколи и мерки. Почитувањето на овие протоколи и мерки е клучно за заштита на јавното здравје и надминување на оваа здравствена криза. Затоа нема да има компромис кога е во прашање заштитата на здравјето, односно секој кој нема да ги почитува мерките, ќе сноси одговорност. МВР продолжува со засилените акцијски контроли во областта на сообраќајот. Министерството за внатрешни работи во текот на вчерашниот ден продолжи со засилените акцијски контроли во областта на сообраќајот. На територијата на град Скопје изречени се вкупно 152 мерки, меѓу кои за возење повеќе од дозволената брзина 49, 9 санкции за возење без возачка дозвола, 4 за технички неисправни и нерегистрирани возила. Изречени се 8 санкции за користење мобилен телефон, 4 за минување на затворен сигнал или црвено светло, 5 за некористење сигурносен појас и 36 мерки за непрописно паркирани возила. Засилените акцијски контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до сите учесници во сообраќајот максимално да се почитуваат сообраќајните правила и прописи и на тој начин сите заеднички да придонесеме за подобри, посигурни, но и побезбедни патишта низ државата. Од 20 часот до 5 часот изутрина констатирано е дека 27 лица не ја почитувале забраната за движење. Во текот на изминатото денонотие, пак на територијата на целата држава за мерката за носење лична заштита на лице, регистрирани се 435 прекршоци. Министерството за внатрешни работи апелира до граѓаните да се почитуваат превентивните мерки и протоколи донесени од владата, се со единствена цел за брзо и ефикасно справување со COVID-19. Царинската управа денеска одбележува 29 години од постоењето како самостојна државна институција. Директорот на Царинската управа Горан Сугарески во видеообраќање оцени дека и покрај сите предизвици предизвикани од пандемијата, Царинската управа успеала да ги реализира сите планирани активности изминатата година. Изминатата 2020 година ќе остане запаметена како година во која целиот свет беше соочен со предизвици и потешкотии предизвикани од пандемијата со COVID-19, кои резултираа со промени во секојдневниот живот на луѓето. За Царинската управа тоа значеше постојана подготвеност за следење на промените, флексибилност и брзи реакции. Наплатата на приходите, заштитата на општеството и граѓаните, олеснување на трговијата, а во исто време следењето на тековите на модернизација останаа наши стратешки приоритети, иако тоа значеше вложување на дополнителни напори. Во специјални услови, проектите и активностите кои започнаа во 2019 година продолжија успешно да се извршуваат. Во јануари 2020 година на сила стапи новиот закон за моторни возила, кој всушност е прв донесен закон со еколошка компонента и резултира со намален број на увезени стари возила, но сепак со зголемени приходи. Од почетокот на 2020 година целосно започна и примената на Законот за акцизи во електронска форма. Изминатата година Царинската управа беше председавач на подкомитетот за царина и правила на потекло во рамки на ЦЕФТА. Како председавачи со овој комитет на почетокот на месец март, поради новонастанатата состојба со кризата предизвикана од пандемијата, покренавме иницијатива за воспоставување на така наречени зелени коридори, каде сите земји, членки на ЦЕФТА, се обврзаа да обезбедат 24-часовна работа на граничните премини за извоз и увоз на стоки во рамки на ЦЕФТА, како и на клучните гранични премини со Европската Унија, со приоритет за минување на осетлива стока, односно свежи земјоделски и прехранбени производи,
лекови и медицинска опрема. Во тесна соработка со Државниот санитарен и здравствен инспекторат, кој развиваме новиот модул РАВИО во рамките на ЕКСИМ системот, кој служи за автоматско следење и стопирање на лицата кои се обидуваат да излезат преку аеродромите од државата, а имаат решение за изолација. Преку Царинската управа, нашата држава е првата држава во ЦЕФТА која го започна и успешно го заврши процесот за меѓународно признавање на издадените одобренија за овластен економски оператор за царинските поедноставувања. На крајот на 2020 година, 17 трговски друштва имаа ОЕО одобренија. Од страна на владата, Царинската управа беше назначена за носител и главен координатор на проектот на новиот национален едношалтерски систем во државата, чии корисници ќе бидат Царинската управа, други владини институции и бизнес заедницата. Со воведување на овој систем ќе се интегрираат националните и ката системи кои се користат во Царинската управа, односно ќе се изврши интеграција и со системите на другите владини институции, со што ќе се обезбеди единствена точка, прозорец за користење на услугите од страна на економските оператори. Започната изработка на проектна документација за реконструкција и опремување на граничните премини Девебаер, Кафасан, Делчево, како и за новиот граничен премин Маркова Нога во Преспанскиот регион, со што ќе се направи еден вид на стандардизација на граничните премини во поглед на инфраструктурната поставеност и начинот на функционирање. Во оваа прилика, уште еднаш јавно им се заблагодарувам на сите царински службеници, кои несебично се вложија изминатата година и чиј труд и тимска работа резултираа со воспоставување на успешна и одржлива работна средина. Во време на криза, предизвикана од пандемијата и во отежнати услови, царинските службеници обезбедија непрекинатост во меѓународниот синџир на снабдување. Ви посакувам да останете пред се здрави, но и посветени како и досега, за и понатаму да останеме во служба на граѓаните. Председателот на владата, Зоран Заев, со видео обраќање на царинските работници и царинската управа, им го честиташе 14 април, денот на царинската управа. Втора година поред, нашите царинници и царинската управа на Република Северна Македонија го одбележуваат 14 април, денот на царината. Во посебна, воредна состојба заради мерките за спречување на ширењето на коронавирусот. Но и во такви услови, со одбележување на празникот на царинските работници, им оддаваме признание за нивната посветеност и заради исклучителните и необходни напори што ги прават, заедно со сите органи и министерства во владата на Република Северна Македонија за одржување на економската активност и поддршка на работењето на економските оператори во меѓународната трговија и во извозот и увозот. Во 2020 година, купниот приход од царини, ДДВ, акцизи и други надоместоци е повисок за 4,8% во однос на планираното. Со овие показатели на годишно ниво, во време кога заради пандемијата значително е намален интензитетот на економијата и трговијата, со своето високо, професионално и посветено работење, царинските службеници и Царинската управа на Република Северна Македонија се покажа како сериозен и еден од најголемите учесници во полнењето на буџетот на нашата земја. Огромен дел од овие приходи владата го врати и го пренасочи назад кон граѓаните и деловната заедница за одржливо работење, за зачувување на работните места и за животниот стандард. Овие факти сами по себе зборуваат колку значајна е улогата на Царинската управа во креирањето на економскиот амбиент во државата. Царинската управа и царинските работници се првиот контакт со нашата земја. Тие се лицето на Република Северна Македонија. А царениците се дел од најизложените наши сограѓани на заканите од вирусот. Сепак, и во вакви услови, тие ги прифатија предизвиците за да се обезбеди брзо и непречено прекугранично движење на стоки, патници и транспортни средства. Царинската управа го прифати концептот за европско царинско работење и спроведе низа мерки за олеснување на работата на сите учесници во царинските постапки.
Како резултат на посветеността на вработените на сите нивоа, остануваме лидери во дигиталното работење. Огромен дел од царинските постапки, кои се реализираа на хартија, сега се заменети со електронски постапки и од овој месец извозот од државата се врши целосно електронски и без хартијено. Упатувам срдечни честитки до сите царински работници по повод нивниот ден на царината. Пред се, ви посакувам здравје. Во име на сите наши граѓани и компании, ви посакувам успешно да продолжите со примената на сите соодветни инструменти со кои учествувате во економското консолидирање на земјата во услови на COVID-19. Тоа е значаен, исклучително значаен придонес на царинските службеници во постигнувањето на нашата заедничка цел. Да им го вратиме нормалното секојдневие на граѓаните, колку што е можно побрзо. Нека е честит 14 април, денот на царината. На ИКТ индустријата и недостасува поддршка од владата. Потребен е стимул за овие компании, смета лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски. Она кое што може да го забележим од средбата се импресивните бројки кои што во услови на корона пандемија, во услови на криза, оваа комора ги остварува, односно членките на ИКТ индустријата ги остварили во 2020 година. Обртот на компаниите е околу 1 милиарда евра, бројот на вработени е повеќе од 16.000 кои што се во моментот. И сите овие бројки се споредено со минатата 2019 година во раст, би рекол двоцифрен 10 и повеќе проценти. Она кое што исто така импозантно и кое што треба да се спомене е дека извозот практично на компаниите од ИКТ индустријата на годишно ниво во 2020 година е повеќе од 230 милиони евра. Данокот кој што го платиле овие компании, а кој што е резултат на профитот кој што го остварили некаде околу 12,5 милиони евра, значи сериозна бројка која што влегува во буџетот, но на која што недостасува е соодветната клима и поддршката од страна на владата и исполнување, се разбира, на ветувањата кои што биле дадени за време на предвремените парламентарни избори во делот на даночната политика, во делот на работните односи и така натаму. Така што со еден збор, еве, долгата приказана накратко, потребно е да се стимулираат овие компании, потребно е да се поддржат. Ние како ВМРО-ДПМН имаме сериозна програма во делот на дигитализацијата, која што практично беше и составен дел од нашата предизборна кампања. Она која што го гледаме денеска од владата е се само не дигитализација, бидејќи често пати од нивна страна беше најавено, нити па има некаков почеток по тоа прашање. Но како ВМРО-ДПМН во иднина сериозно ќе работиме, затоа што длабоко сум уверен, и како инженери, како, еве би рекол, универзитетски професор, дека општество кое што нема да биде дигитализирано, се доведува под знак прашање и неговото постоење како такво општество. Пресудата за Трезор е доказ зошто беше важен законот за јавното обвинителство и зошто ВМРО-ДПМН беше против негово носање, оценуваат од СДСМ. Вчерашната пресуда против обвинетите во преметот Трезор, меѓу кои пронешниот шеф на Управата за безбедност и контраразузнавање Сашо Мјалков, е уште една во низата потврди дека времето, кога некои поединци беа над законите, дефинитивно е завршено. Се случува правда, законите важат за сите подеднакво. Судството работи ослободено од стегите на политиката и партиите. Заврши времето на селективност и неказнивост. Сега е време на правда и на одговорност. Пресудите, донесени из докази преку отворени, транспарентни законски постапки покажуваат дека државата има силен, независен и ефикасен правосуден систем, кој испорачува правда согласно законите. Овие пресуди покажуваат зошто беше важно носењето на законот за јавно обвинителство, но и зошто ВМРО-ДПМН и Христијан Мицковски правеа се за тој закон да не се донесе. Токму со овој закон продолжија предметите тврди на Таргет, Трезор отворени од специјалното јавно обвинителство и по кој веќе има пресуди, но и предметите Империја, Талир, плацовите на Водно, предмети кои Мицковски и ВМРО-ДПМН на секој начин се обидуваат да ги уништат. Мицковски и ВМРО-ДПМН не успеа да ја попречат правдата, не успеа нивните обиди да ги заштитат криминалците во своите редови. Мицковски и ВМРО-ДПМН се единствените на браникот на криминалот, но мора што поскоро да сватат дека времето на контролирано судство заврши,
дека веќе нема нарачани и монтирани случаи како во времето на нивниот 11 годишен режим. Повеќе нема недопирливи, нема поединци над законите. Денес секој кој сторил какво било кривично дело одговара пред судовите, колку и тоа да е несватливо за ВМРО-ДПМН, партијата заглавена во режимската матрица и на браникот на криминалот. Почитувани, очекуваме сите други случаи и предмети, отворени од специалното јавно обвинителство и од другите обвинителства, кои се водат во судовите, да добијат епилог, а лицата за кои ќе се докаже дека сториле криминал да бидат соодветно казнети. Настанете поврзани со шарената револуција. По моје мислење го сменија текот на историјата на нашата држава. Го сменија правецот по кој се движеше политичката криза. И мислам дека тоа беше точката која ја прелеа чашата кај сите. Или кај голем број граѓани по повод режимот на Груевски. Изјави министерот за правда Бојан Маричик на одбележување на 5 години шарена револуција во Организација на Цивил. Настанете поврзани со шарената револуција, по моје мислење, го сменија текот на историјата на нашата држава, го сменија правецот во кој што се движеше политичката криза и мислам дека тоа беше точката која прелеа чашата кај сите граѓани, или да речеме кај огромен број на граѓани, кај огромен број на граѓани по повод режимот на Груевски. Да не заборавиме што беше поводот за ширената револуција. Тоа беше подпишувањето на аболицијата, масовната аболиција за сите оние кои што беа под некаква истрага или што имаа некаков случај од поранешното специјално јавно обвинителство. Значи, чинот на аболиција или желба со политички акт да се укине борбата за правда и слобода беше повод за луѓето масовно да излезат на улиците. И тоа никогаш не треба да го заборавиме, која беше намерата на режимот на Груевски преку тогашниот председател Иванов да го направи тоа што го направи. Мислам дека тој чин имаше сериозни последици, тие последици ги чувствуваме и до ден денес, но мислам дека е затоа, токму затоа е важно тоа што граѓаните се спротиставија отворено, видливо и долготрајно на тој чин и на тој процес. Па еве 5 години подоцна, да погледнеме листата на главните луѓе на режимот, каде биле тогаш, каде се денес, без да навлегувам во поединечни имиња, меѓутоа сите сме свесни за тоа каде се денес најмокните луѓе од тоа време. Кој е во затвор, кој е во притвор, кој е во бегство, и тоа е придобивка на овој на нашиот систем на какво такво независно судство, иако далеку сме од идеално, далеку сме од ситуацијата во која што би требало да бидеме, дали е доволно тоа што е направено, секако многумина ќе кажат не, меѓутоа мислам дека и тоа како е направено од тогаш до сега во однос на тоа. Сигурен сум дека би биле сите позадоволни кога случаите отворени од поранешното специјално јавно обвинителство би биле расчистени порано или не би биле близко до некој од нив до застарување. Меѓутоа, не можеме да се враќаме назад и верувам дека судството во рамките на своите надлежности и одговорности ќе си ја заврши својата работа, што и беше целта на нашиот ангажман од тој период. Со Законот за јавното обвинителство кој што беше донесен минатата година, се превенираше стопирање и затварање на случаите на поранешното СЈО. Во меѓувреме, мислам дека и делот оние луѓе кои што беа символ на заробената држава и заробеното судство не се повеќе во тој систем. Така што мислам дека во тој дел треба навистина да се признае дека еден значаен дел од работите за кои што се протестираше е успешно завршен со заеднички потфат на целото општество и на сите институции и со поддршка на граѓаните.
Времето утре променливо облачно со сончеви периоди. На планините во северозападните делови повремено ќе провејува снег. Ќе дува умерен северозападен ветер. Температурата ќе достигне до 15 степени. Почитувани гледачи, вие сте на програмата на КТВ Телевизија. Гледавте вести. Имајте пријатна вечер.